Во Струмичко Градашорци, земјоделците уште еднаш предупредија дека производството на прас станува сѐ понеисплатливо. Иако има род во доволни количини, цената и пласманот се најголемите проблеми со кои се соочуваат. Производство има во доволна количина, ама со пазарто сме слаби. Нема интерес, нема народ, нема кој да троши. Откуп немаме, репроматеријали скапи. Дополнителен товар е и зголемената цена на ѓубривата и недостигот од вода за наводнување. Абе, оде 10 денари на главата. Отказа, ѓубривата се качија, тие работи, бензине, браната, води нема, тие работи. И ти кажувам, берекетчо за она тај дож, благословен биде и пумпите дојдеа. Работна сила пак, велат земјоделците, речиси и да нема. Садат, ама нема работници кои да работе. Сите млади ни избегаа, тие работи, и што да ти кажам друго? Останаваме старците. И додека проблемите се наталожени, во Градашорци денеска сепак се славеше. Се одржа традиционалната празијада, манифестација посветена токму на оваа полјоделска култура по која селото е препознатливо. Десетина домаќинки подготвија богата трпеза со најразлични специјалитети, со прас како главна состојка. За оваа трпеза се подготвивме многу домаќинки. Овде сме 10, но имаше повеќе и донесоа сите кои што има желба да направи. Подготвувавме многу со желба, бидејќи ни е денот и мислам дека Што сѐ има на трпеза? Имаме направено пити со прас, имаме баници со прас, имаме мафини, имаме кроасани, имаме домашни колбаси, баници, многу, многу различни производи. Со мириси на традиционална храна, музика и дружење, празијадата уште еднаш го истакна празот како символ на овој крај. Но зад веселбата стои гласната надеж на земјоделците, нивниот труд да стане исплатлив и да има кој да ја продолжи традицијата.